После теренскиот QX, Инфинити го подготви и вториот концепт со кого ја најавува својата електрична иднина. Зад неговата ознака QS Inspiration се крие спортски седан со храбро вкомпонирани купе линии. Се забележува примената на новото стилско изразување претставено со QX. За него главниот дизајнер Карим Хабиб вели дека е резултат на електрификацијата и новите технологии кои овозможувале еволуција на целокупната перспектива. Тој исто така посочи и дека идните електрични возила на марката ќе бидат силни, ефикасни и забавни за возење. Тоа, впрочем, е во гените на сите модели на марката која годинава прославува три децении постоење. Футуристичкиот ентериер, инспириран со уметноста и модерната архитектура на Јапонија, не е многу над она што сега сме подготвени да го прифатиме. Минималистички уреден, се состои од две различни зони: смирениот кокпит дизајниран да го привлече вниманието на возачот и опуштениот дел за патниците. Од техничките детали се знае дека QS Inspiration е поставен на новата флексибилна електрична платформа која има погон на сите четири тркала. Првиот сериски модел со неа Infiniti ќе го представи во 2021 година, а ќе се произведува во Кина. Се очекува до 2025 година електричните и хибридните возила да сочинуваат амбициозни 50% од глобалната продажба на марката. За постигнување на оваа цел ќе бидат представени вкупно шест електрични модели.